Казни за физичко одговорно и правно лице. Ова е епилогот по синокешниот извештај на Канал 5 за сообраќајниот хаос во делот Скопски центар, предизвикан од работењето на повеќе градежни компании без да се внимава на околните жители. Имено синоќа по прилогот на Канал 5, полицијата излезе на терен и констатирала дека хаосот е предизвикан поради тоа што не се почитувале сообраќајните решенија кои биле одобрени. Проектот дополнително е даден на увид и е утврдено дека за објектот има одобрено сообраќајно решение, но не се постапува согласно решението. Превземени се мерки по член 14 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и врачени се платни налози на физичко одговорно и правно лице, велат од МВР. Се уште останува отворено прашањето кој и како дозволил на толку мал простор, одеднаш да има неколку градилишта кои целосно го блокираат просторот, а граѓаните се жалат дека немаат основни услови за живот. Ги посочуваат надлежните дека воопшто не водат грижа за нив. Мир никаков. Од оваа страна е ова, од другава страна, ако поминете до крај на улицава, кај што е пресечена Борка Талевски, треска ја рушат, таму е уште поголемо лупање. Што значи во средина сме. Нема каде избегате. Нема мир. Нема мир. Центар. Центар и многу пријатели. Ништо повеќе. О сите страни барикадири. Не, овде се гради оваа парцела. Еве овде на 100 метра се гради огромно градилиште. Тоа е огромна бука. Не може патници додат како граѓани, не може возила додат, ете погледате и самите. Ова не се први казни за овие инвеститори. Предходно и лично градоначалникот Герасимовски излегуваше на терен со инспекторите и се констатираа неправилности. Сепак инвеститорите продолжуваат непречено да градат, а според полицијата вчера и демонстрираа и самоволие во однос на дрско блокирање на повеќе улици, поради што дел од граѓаните имаа проблем да стигнат до своите домови.